Празни и ладни училници затекнавме во двата објекта на Стара медицина во Тетово, каде учат македонските паралелки на гимназијата Кирил Пејчиновиќ. Учениците сега следат настава од дома затоа што во училиште немаат греење. Проблемот се појавил минатиот вторник, кога ја напуштиле наставата, за потоа истата да биде префрлена онлајн. Учениците не одеа на настава. Потоа и професорите донесоа заклучок да се оди онлајн и секој ден се добиваше информација дека наредниот ден ќе стигне нафтата, ама ништо од тоа. Нема нафта само за гимназијата на македонски. Додека сите други, имам информација дека имаат нафта и нормално работат. Од раководството на гимназијата велат дека само во овие објекти нема греење затоа што нафтата се потрошила, поради тоа што во нив во попладневните часови учат и паралелки од Спортската академија и очекуваат нови количини. Но ако се знаело дека има поголема потрошувачка на нафта, зошто не била претходно обезбедена? Одговори не добивме ниту од општината. Нафтата била потрошена пред време, оти еден од објектите каде се следи настава на македонски јазик во попладневните часови го користи Спортската академија. Тие се тука веќе 5 години. Ние нарачавме нафта, но можеби доцни, затоа што од компанијата каде што треба да ни ја донесат нафтата, имаат многу нарачки и најверојатно не можат да постигнат. Инаку, средношколците кои следат настава на македонски јазик со години учат надвор од матичната гимназија Кирил Пејчиновиќ, поради немање просторни услови. Досега добиваа само ветувања за изградба на нова училишна зграда покрај гимназијата или прилагодување на постојни објекти за и тие конечно да добијат училиште соодветно за гимназиско образование.